Пред крај се градежните активности за реализација на проектот за изградба на делот улицата Дамјан Груев, која се наоѓа покрај градските гробишта во Берово. Улица која е долга 100 и широка 6 метри, а на која е планирано од двете страни да се постави и тротуарска површина. Оваа улица треба да биде асфалтирана во најкраток можен рок што го имаме и што е договорен со изведувачот, зашто ова е улицата која тука ги обслужува и семејствата кои живеат, тука се во близина, непосредна близина и градските гробишта, така да се чувствуваме тука удобни и безбедни при сите обреди кои се прават, при сообраќајот кој се одвива на оваа улица. Предходно на оваа улица со поставување ново полиетиленско црево, се променети азбестните цевки, со што речиси во целост е обновена водоводната мрежа во градот Берово. На самата улица имаше азбестни цевки кои беа довод за сладка вода за пиење за граѓаните кои живеат на неа. Еве, овие денови ги променивме азбестните цевки, треба да ја промениме и канализацијата, т.е. испустот за фекални води. И сметам дека тоа е приоритет за да направиме еден пристоен период на граѓаните кои се наоѓаат од десната страна на улицата. Инаку, проектот за изградба на крак од улицата Дамјан Груев се реализира со средства од буџетот на Општина Берово во висина од 1 милион и 750 илјади денари.